Концептот, уште еднаш ќе ви кажам, ништо нема ново, нема ни луѓе. Тоа го заклучив од одењето во Македонски Брод. Е, друга работа околу капиталните инвестиции и статистиката. Ви кажав, немојте со статистички бројки да манипулирате, затоа што додека ВМРО-ДПМНЕ беше на власт и коалицијата, капиталните инвестиции беа на ниво од 80% или над 80%. Оваа влада секогаш, еве, лани беше 50-ина посто, испод 50, годинава ќе биде уште помалку. Што значи дека статистиката може само да ве лаже, а бројките кажуваат многу повеќе суштината. Значи, во време на владење на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата, капиталните инвестиции беа поголеми Ви благодарам. 150 милиони евра. Благодарам. Милена Ѓорѓиева, реплика.